Оваа година за Македокс аплицираа 2791 филм од 120 држави, но за среќа или за жал, не знам како, успеавме да вгнездиме само 68 во нашата програма, така да имаме 68 филмови кои помалце користат говор, но повеќе раскажуваат со своите слики за ова осмо издание. Да, инаку, како што беше најавено претходно од самите слогани, кои оваа година се Talking Images или на македонски расприкажани приказни, решивме оваа година концептот на Македокс да биде посветен на визуелната нарација. Не само поради тоа што таа е, нели, директно врзана за филмот, туку исто така и затоа што очите сметаме дека се битен орган за сите нас, за да го видиме сето она што не опкружува, што е околу нас, а исто така и да ги видиме и сликите кои што се внатре во нас. Посебно оваа година сакаме да посветиме внимание на очите на снимателите, тоест на директорите на фотографија, и со особен акцент на директорите на фотографија во документарниот филм, пошто знаете дека сепак снимањето на документарен филм нема повторување на сцени, нема глумци, така да е малку поразлично тече целото снимање од играниот филм. У главна програма имаме како секоја година седум филмови. Фестивал се отвара со „Со љубов“, македонски филм од Илија Цветковски, значи, али тој не е у главна програма, тој е Newcomers.